Советот на општина Битола на 23 јуни во петок ќе расправа за одлуката за кофинансирање на општина Битола со цел аплицирање за реализација на подпроект за реставрација и адаптација на Офицерски дом, заедно со партерното уредување Битола. Согласно овој подпроект, општина Битола се обврзува за кофинансирање во паричен износ од 6.165.280 денари, кој претставува 10% од вкупната сума за реализација на подпроектот. Останатите средства за реализација на подпроектот ќе бидат покриени од средства од Светската банка. Одлуката ќе се носи врз основа на член 36 став 1 точка 15 од Законот за локална самоуправа и член 70 од Статутот на општина Битола, а во врска со повикот за изразување на интерес за инвестиции на подгрантови во инфраструктура поврзана со туризмот и поврзување во дестинациите. Проектот за локална и регионална конкурентност е грант во износ од 18 милиони евра, добиен преку инструмент на Европската унија за предпристапна помош и придонес од владата во износ од 3,2 милиони евра и администриран од страна на Светска банка и ги користи соодветните насоки и постапки на Светска банка за управување со социјалните аспекти и животната средина, поддршка на набавките и спроведувањето. Подпроектите треба да се фокусираат на отклучување на потенцијалот на 10-те туристички дестинации во земјата со цел да се зголеми придонесот на туризмот во локалниот и регионалниот економски развој. За да се квалификува до финансирање, подпроектот треба да прикаже на кој начин е поврзан со најмалку една од 10-те дестинации вклучени во проектот. Пред повеќе од една година, владата на ВМРО-ДПМНЕ Офицерскиот дом во Битола го пренесе во надлежност на општина Битола. По ова, градоначалникот Владимир Талески вети дека од Офицерскиот дом ќе направи куќа на културата, а приземниот кат ќе го користи општината за венчавки.